Министерството за животна средина во неговиот извештај за проценка на квалитетот на воздухот во целата држава, кој се однесува на периодот од 2005 до 2015 година, како главен загадувач во текот на зимата го посочува затоплувањето на домаќинствата. Според податоците на Заводот за статистика од 2015 година, дури 62% од домаќинствата се греат на дрво, бидејќи така е наевтино, 29% користат струја, а само 8% се приклучени на системите за централно греење, затоа што нема пристап до мрежа на дистрибуција. Сообраќајот е наведен како втор најголем загадувач на воздухот. Дури половината од регистрираните возила во Македонија, или околу 220.000, ги исполнуваат ниските Евро 0 и Евро 2 стандарди, што значи немаат катализатори на издувните гасови и испуштаат високоштетни материи. Индустријата е третиот загадувач на воздухот. Електраните Рек Битола и Рек Осломеј немаат уреди за десулфуризација и користат низок квалитет на кафеав јаглен и затоа испуштаат најмногу сулфур диоксид. Токму државните компании во енергетиката и металургијата, Рек Битола, ТЕЦ Осломеј и Југохром, не поседуваат интегрирани еколошки дозволи.